Клубот за реален на Айкидо Нико, кој одневно започна со тренинзите во спортската сала на Никола Каре во Кочани, вчера одржа заеднички тренинг со клубот Кејко од Скопје. Тренерите на двата клуба од Кочани и Скопје на вчерашниот тренинг им презентираа на членовите на клубот Нико базична техника за полагање на жолт појас, како и висок стил на техника на реален на Айкидо за деца и возрастни. Базични техники од нашата вештина, која што е за жолт појас полагање, меѓутоа степенувањето е со стажот, како се добива во вежбање, така се добива и поголем степен. Овој тренинг воедно беше и покана за кочанскиот клуб Нико за учество на најголемиот семинар кој ќе се одржи на 25 мај во спортско рекреативниот центар Кале во Скопје. На тој семинар ќе дојдат мајстори од повеќе земји, значи може да го класифицираме интернационален, и тамо ќе бидат представени техники како од почетнички појаси, така од мајсторски, со цел на дружење и на развивање на техниката. Меѓу кои учесници се надевам ќе бидат и клубот Нико. Никола Гоцев, тренер во клубот Нико од Кочани, задоволен од реализацијата на заедничкиот тренинг, со голема благодарност до клубот од Скопје за соработката која имаат овие два клуба. Би сакал да изразам голема благодарност до нашиот братски клуб Кејко од Скопје, кој што ни се денес гости официјално, значи како покана за нивниот семинар на 25-ти во Скопје, ќе ни да представат дел од техникиве базични на поголем стил од реалните айкидо, како и презентација на она што значи реални айкидо во реални ситуации, до каде може се да се постигне. Според тренерите, овој заеднички тренинг кој беше високо оценет, ќе има позитивно влијание за децата и возрастните при полагањето за жолт појас.